Помина скоро една година, се уште нема конкретно решение за струшката дива депонија. На само 500 метри од градот, оваа депонија, наместо да се чисти, продолжува да го зголемува својот обем. Наместо да биде отстранета и по 11 месеци струшката дива депонија е канцер на градот и основен проблем за стружани. Наместо зелени површини како што лани најавуваа властите, нова локација и понатаму се врши дотур на огромни количества отпад. Прашање на време кога повторно ќе биде запалена. Прашање на време и кога активистите и стружани повторно ќе излезат на улица исто како и лани да побараат чист воздух, вели Ардијан Демири од Сдруженијето Стружани за Струга. Голема е веројатноста, да. Голема е веројатноста од так да се случи истото сценарио како што беше лани, независно од тоа дали самото ќе се запали или некој намерно ќе го запали, меѓутоа битно е тоа што во секој случај, поради близината, значи, на депонијата, за градот ќе е катастрофално. Градоначалникот Рамис Мирко пак уверува дека со помош на владата која лани одвои 200.000 евра за депонијата, домајки успеа да го реши деценискиот проблем со тоа што сегашниот сметке се транспортира до Скопска Дрисла. Правиме тендерска документација за купување на таа машинерија со 4 контейнери кои превземаат 25 тони ѓубре, односно 40 кубици, тој пункт ќе се стави во одредено место, може да ќе го комбинираме и со Општина Охрид, заеднички да го сработиме, и сметот од поставување на пунктот ќе оди во Дрисла. Но Демири е скептичен, вели дека невозможно е толкави количини на смет да се уништат или преместат за само 2 месеци. Решението го гледа во тоа, владата да ги преземе ингеренциите на депонијата и ресорното министерство да управува со отпадот. Искрено не верувам, бидејќи нема ни време, а таму огромна е, значи, количината на сметот кој што треба да биде расчистен од една страна, и од друга страна се уште нема никакви нити преговори, според наши сознание, нити разговори со некоја соседна или пак регионална ова депонија која би била по тие стандарди што тие ги барат околу одлагањето на новиот смет. Дека проблемот до мај ке се реши, не веруваат ниту граѓаните, но повторно апелираат депонијата што поскоро да се затвориот и не можат уште една пролет и лето како лани да го поминат во чат и неподнослива миризба. Не знам, тешко. Стално обечаја ништо не прајат сега. Да сме искрени. Друг да дојдат на власт, сите обечаја. Да си ги градоначалници и власт, ќе биде ова, ќе биде ова, и која ќе треба да дојде, ништо. Сите понивно си прајат. Значи, не можеш ни алишта да исушиш, ни да дишиш, да излезиш, да се рашеташ. Од најчи зград го направија страшен, значи. Не, затоа што сакат во Дебарса да прави, та Дебарса обштината не да се прави. И тешко да се реши. Инаку состојбата со струшката дива депонија ескалираше лани на Великден кога беше запалена. Од тогаш до крајот на летото постојано се подпалуваше и го загадуваше градот. Следеа и низа протести на граѓаните кои неколку пати излегоа на улица да бараат чист воздух. Иако од тогаш се смири состојбата, проблемот и понатаму е актуелен, како што се ближи затуплување на времето, расти и нивниот страв дека таа повторно ќе биде запалена.